Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Поминаа две години, половина од мандатот како локална власт на Коњановски и ДПМНЕ во Битола. Заклучокот е поразителен. ДПМНЕ ги изневери граѓаните. Нема проекти, нема резултати. ДПМНЕ и Коњановски ги покачија сметките за данок на имот за 300%. Го поскапија паркингот, ги укинаа слободните 15 минути, а нови паркинг места нема. Гарантираа инвестиции и нови работни места. Нови инвестиции нема. Срушија трафики и затворија мали бизниси, од кои стотици битолски семејства егзистираа. Коњановски гарантираше нови кружни текови, а единствениот што започна да го гради, после две години го погреши. Автобус не може да помини. Гасоводот и топловодот се пред Битола, а Коњановски нема изградено една педа од топловодната и гасоводната мрежа низ градот. Нема ново основно училиште, нема нова зграда за пожарникарите, нема нов мултифункционален спортски комплекс, нема рекреативен центар во Смолево. Го нема нити реконструираниот планинарски дом Копанки. Коњановски ветуваше нов парк во Нова Битола со авантуристички содржини, а цели две години му требаа за паркчето четири пати помало од ветеното. И тоа уште не е завршено. Коњановски и ДПМНЕ за две години во Битола потрошија над 60 милиони евра. Резултати нула. Коњановски и ДПМНЕ ги изневерија битолчани. Битола, наместо да се развива со Коњановски и ДПМНЕ, назадува. ДПМНЕ не ја оправда довербата од битолчани дадена на локалните избори. ДПМНЕ ги разочара, ги изневери граѓаните на Битола.